Зоран Заев веќе одамна не се грижи за општина Струмица и за Струмичани. Тоа станува очигледно. Тој единствено се грижи за своите фамилиарни бизниси и сделки во Струмица, а од вчера гледаме дека се грижи за општина Рачиново и за нивните неисчистени улици. Неговата негрижа за Струмица кулминираше со тоа што додека Струмица и струмичките села се затрупани со снег и неисчистен смет со месеци, тој нашата механизација ја однесе во Рачиново за да им удоволи на Рачиновци. Додека тој праќа механизација за Рачиново, цела Струмица е во хаос. Од неисчистениот снег на улиците и од лизгавиот тротоар. Цела Струмица е претворена во огромно лизгалиште, а улиците во ски патеки. Срамота! Тој Струмичани ги направи граѓани од втор ред. Заев, наместо да го исчисти снегот во општина Струмица, тој отиде да го чисти снегот во Рачиново. Браво, Заев! Струмичани ова нема да ти го заборават. Очигледно Заев нема проблеми со снегот и со скршениците на граѓаните кои секојдневно се повредуваат. Тој не се грижи за фактот дека брзата помош не може да стаса до одсечените села во Струмица, а тоа може да чини нечиј живот. Заев нема проблеми со снегот, бидејќи деца од неговата поширока фамилија се возат во скапи луксузни џипови и автомобили по Струмица, доколку не се отидени на некои модерни зимувалишта. На Струмичани им е доволно од Зоран Заев. Ако сака да биде градоначалник, му препорачуваме на наредните локални избори да се кандидира во општина Рачиново, бидејќи видовме дека приоритет му е оваа општина отколку Струмица.